Во редната состојба поради коронавирусот го измени и отежни секојдневието на сите, но најпогодени се лицата со посебни потреби. Поаѓајќи од тој факт и желбата да се излезе во пресрет на ранливите групи, Сдруженијето Заедно можеме од Гостивар спроведува хуманитарни активности за помош на лицата со попречености, особено на децата од таа категорија и нивните родители. Сдруженијето собира донации во храна, средства за дезинфекција, заштитни маски и ракавици, лекови и слично, а потоа ги распределува на семејствата. Ние имаме скоро 190 членови во нашето сдруженије, али повеќе сега сме се фокусирани на семејства што имаат деца со посебни потреби, поради тоа што тие деца се поосетливи на секаков вид на настинки, грипови, и тоа го гледам од самиот, зашто сум сам родител на дете со посебни потреби, и гледам дека на секој сезонски грип првото што го фаќа е таа најмалата девојче што ми е парализирано, и поради тоа зедовме оваа иницијатива за да им пружиме помош на овие семејства. Салија упатува благодарност до граѓаните и фирмите кои донирале и апелира до сите да дадат свој придонес за олеснување на секојдневието на семејствата кои имаат дечиња со посебни потреби. Нашиот апел е за до сите маркетите кои што имаат можност да им помагат на овие семејства што се со посебни потреби, зашто овие се најранливи категории кои што самиот ја имам видено во маркетите, кај што повеќе богаташите го испразна сите маркетите, а тие семејства што имаат деца со посебни потреби и финансиски се позагрозени и немаат средства, пари за да им да земат барам за да поминат овој период. Граѓаните и фирмите исто така може да донираат и парични средства со кои потоа се купуваат потребни производи за семејствата. До сега на ваков начин се собрани околу 2500 евра. Сдруженијето поделило пакети на 45 семејства, а во следниот период се планира да бидат офатени уште толку.